Почитувам декан на факултетот за образовни науки, професор доктор Емилија Петрова Георгиева, почитувани професори, почитувани представници од Бирото за развој на образование, почитувани директори, почитувани оделенски наставници и драги наши студенти, кои што сте исто така дел од овој настан, што ми е исто така посебно мило и драго што ги следите овие случувања кои што се и како важни за вас кога ќе влезете во другата страна. Најпрво сакам да ви се заблагодарам за вашето присуство и за одвоеното скапоцено ваше време што не удостоивте со вашето присуство денес и да ви го честитам 5 октомври светскиот ден на учителот. Кога размислувавме со професорот Барбареев дали да се вклучам и дали да кажам некој збор, навистина има многу за што да се зборува како сам го збор за односот образование и општество. Меѓутоа, секогаш милувам да, бидејќи предавам еден таков обштествен предмет, да давам и примери каде што учениците многу полесно ќе ги разберат обштествените појми. Па еве денес ќе се обидам да давам еден таков практичен пример во кој што може би ќе сватите каква е врската и односот на образованието и обштеството. Ако тргнеме од тоа дека порано на образованието генерациите како гледале, или еве баба ми како го учела татко ми, учи сине за да не работиш. Во момент кога луѓето биле сиромашни, кога основна екзистенција им било земјоделството, единствен излез од целата таа криза и единствени надежи се полагале токму во стекнувањето на образование и образовни квалитети, со тоа што се сметало дека на тој начин физички нема да работат, меѓутоа ќе работат некоја административна работа, каде што во периодот кога се подигнувала нашата млада држава и дека овие кадри дале некако допринос во тоа. Меѓутоа, денес, татко ми кој јас се школував, неговото мото беше учи за да знаеш да работиш. Значи, стекувај знаење и искуство за да можеш испитите да ги примиш. Иако во текот на студирањето се разочарував, имаше професори кои што ме мотивираат дека знаењето никој не може да ми го земи, оно што вие ќе го стекнете, кога тогаш квалитетите ги излезат на виделена, исто ги мотивирам денес и моите студенти на истиот начин, истиот принцип. Но, што се случува сега со моите деца? Како јас де ги советувам и во какво обштество ние денес живеем? Кога ги излезам во маркетите, за жал, во најголем дел од нашите магистрирани и докторирани студенти редат роба на расовите од маркети. И кога ќе ме прашаат дали вредеше сето образование, се доведувам во ситуација да прашам каде сгрешивме и каде е проблемот во образовниот систем. Бидејќи факт е дека приоритетите за развој на обштеството веќе не се совпаѓаат со приоритетите за развој на образованието. Значи, секако дека овие проблеми не се однесуваат само на образовниот систем, туку ги тангираат и многу други обштествени сфери, вклучувајќи не и економија, и право, и политика, и така натаму. Бидејќи сакале ние или не, образованието е само еден сегмент од нашето обштество. Врската помеѓу образованието и обштеството во социологијата всушност може да се наблюдува низ две противставени импликации или низ две теоретски ориентации, каде што првата образованието се гледа како средство за репродукција на постојаната или постојната обштествена структура и втората ориентација се однесува на тоа дека образованието може да се гледа како реформатор, меѓутоа и како можност за обликување на еден нов тип на општество. Така што, главната функција всушност на самото образование во поглед на општеството е да ги пренесе сите оние норми, вредности кои што на конкретно општество му се потребни, се со цел да ги држи структурите хомогени или да бидат на некој начин неговите членови колку што е можно поинтегрирани и посолидарни. Кога зборуваме за функцијата на образованието во општеството, социолозите, посебно привржениците на една од функционалистичката теорија, која што е многу важна,
ја истакнувате ова кохезивна, продуктивна и интегративна улога, па дешто, всушност, основна задача е да се помогне во одржувањето на обштествената согласност, на обштествените вредности и на солидарността на самото обштество. Училиштето, каква е функцијата на училиштето? Предмогу и во изјавата на новинарите, иако не би доволно време да ја образложам, меѓутоа оваа функција не може да ја замени ниту семејството, ниту групата на врсници. Зошто? Имено семејството се заснова на сродство, а припадноста на групата на врсници представува личен избор на поединецот. Припадноста на општеството како целина не се засновува ниту на еден од овие принципи, така што луѓето мора да научат да соработуваат едни на други, со други, без разлика дали се пријатели или се роднини. А конкретен пример, каде што мора да научат да соработуваат со луѓе кои што немаат никакви сродства, ниту пак пријателски врски, токму местото е училиштето. Значи, овие вештини на соработка и комуникација во најголем дел се учат во училиштето. Значи, затоа велиме дека централно место на социализацијата е самото училиште, кој што представува мост токму помеѓу семејството и општеството. И за крај, ко би рекла, по поглед еве на и би поттикнала дискусија или дебата по завршувањето на излагањето на учителките, што се случува со реформирањето на образовниот систем и колку реално ние како образовен систем, вклучително од предучилишно образование до високо образование, можеме да интервенираме во овие реформи и дали само од нас. Ви благодарам.